Демонстрантите од Шарената револуција веќе два месеци се на улиците барајќи ги политичките промени. Разговаравме со Павле Богоевски, еден од лидерите на движењето Протестирам, за тоа како ќе се движат протестите во наредните денови. Има најави за радикализација, но и за конечно решавање на политичката криза. Јас сум Христијан Станоевек, уредник на Позитив МК, па погледнете го следното интервју. Ова се веќе најдолги непрекинати протести во Република Македонија од историјата на нејзиното самостојување. А второ, веќе кога зборуваме за конкретни и прецизни успеси, не се малку и се повеќе дочигледни. Изборите беа одложени, нешто што беше незамисливо само недела дена пред започнувањето на протестите. И 22 аболиции се укинати, односно повлечени. Се разбира, тоа не е доволно, меѓутоа на добар пат сме. А што се однесува до етикетите, соросоиди, платеници и така натаму, тоа не е ништо неочекувано. Меѓутоа, тоа не го прави вистината, ако е очекувано. Најодговорно тврдам дека никој од нас што протестираме не земал пари за да протестира. И стојам за тоа. А наредното прашање ви беше за идните чекори. Идните чекори остануваат да продолжиме да ги потенцираме нашите бани и да не се повлекуваме. Значи, клучно е сега како ќе се трансформира движењето од секојдневно протестирање на мирен и на насилен начин во нешто сосема различно. Различно мислам типот на тоа дека нема да има секојдневно протестирање, туку на поинаков начин и преку поинаков форма ќе го реализираме нашиот граѓански револ. Така да тоа ќе оставиме времето да покаже како ќе дојдат идеи од самата улица, бидејќи така ги теравме протестиве до сега. Самите идеи што да правиме и како да правиме потекнува од улицата. Ке го ставиме на улицата, го реши исто. Дали има планови протестирам, самото движење протестирам да прерасне во некоја по-конкретна политичка форма, дали да се формира како партија или некоја посериозна иницијатива која што би излегла, да речеме, со одредени барања? И дали, пример, се гледате како рамноправен политички субјект во иднина со останатите политички партии во Македонија, вклучувајќи го тука и Социјалдемократскиот сојуз, како нели една опозициона партија, ама не директно поврзана со вас? Вака сега. Прво, политичка партија не е единствена форма на артикулација на политичката волја на граѓаните. Ова што се случува на улица, граѓанскиот активизам, каде што секој од нас настапува во прво лице еднина, е исто така собствена форма на артикулација на политичкото мислење и ние тоа го правим. Протестирам нема намера да прерасне во политичка партија. Значи, тоа што можеме да кажеме дека во овој момент сигурно не се ни размислува за нешто такво. Следно прашање ми е односот према дом и сите останати ваши најголеми, да речеме, непријатели. Во Македонија веќе е јасно дека постојат две струи, да ги речеме. Едните кои што сега се нарекуваат десница, постојано сакаат да... Кога изборувате, кога велите десница? Па владеачката партија и дом и сите околу нејзини поддржувачи сакаат исто да протнат една приказна за украинско сценарио. Тоа веќе неколку пати не се реализираше. А исто така од некои нивни табори стигнуваат информации дека веќе нема да ви дозволат да шкртате споменици, дека на овој начин ја рушите македонската култура, цивилизација, историја и така натаму. Дали може за секој човек кој што нема толку, да речеме, длабоки политички и филозофски резонирања, како го оправдувате, да речеме, бојањето на спомениците и на државните институции и во поглед на прашањето за ГДОМ и останатите ваши противници? Да почнеме од почетокот, ГДОМ и останатите противници кои што ги велите. Прво ќе ја замолам, никогаш повторно да не ја направите паралелата, каде што споредувате два табори, ГДОМ е едниот, а ние сме другиот. Одбивам, јас лично, а и протестирам, јас не го представам протестирам, и ги тоа сум дел од него и го осеќам како дел од себе. Одбивам такво нешто да биде споредено со ГДОМ во било која линија. Значи, не може да има споредба во луѓе кои што немаат скршен еден прозор од кој почна да протестира и луѓе кои што со месеци и години назад повикуваат на бетонски плочи и физичка ликвидација на неистомисленниците. Не може да има споредба од шарена револуција каде што Македонец стои до албанец, стои до хомосексуалец, стои до стрет човек, стои до влав, стои до срби, стои до било што останато, да споредувате со нешто што повикува на чиста Македонија. Не може некој кој што се бори за различност да го споредувате со некој кој што бара забранување на критички политички партии и на владени организации. Тие не се граѓанско движење, тие се фашистичка организација. На повеќе од нивните протести, протестите организирани од ГРОМ, ГДОМ, Светскиот Македонски конгрес, имаше говорници кои што збореа од мегафони со нацистички символи. Одбивам шарена револуција и протестирам да биде споредено и на било каков начин да биде направено спротивна страна
или пара или еднаква страна на гдом од пандан на гром од спротивната страна. Ве молам да не ја правиме таа споредба. Тоа се однесува на споредбата со гдом. Наредната работа која што ја прашавте за оправдувањето за бојењето на спомениците. Неколку работи треба да имаме тука во пред. Прво, тоа што го рековте, уништување на историјата на оваа држава. Второ, што представуваат тие символи кои што ги боиме од аспект на обштествена свест. И трето, што представуваат нашето бојање од аспект на кривично правен систем и систем и правен систем кој што регулира прекршоци во Република Македонија. И ајде идеме со ред. Прво за македонската историја, односно историјата на Република Македонија. Значи, последните 10 години откако ВМРО, ДПМН и ДУИ дојдоа на власт, ние сме виделе силување на македонската историја како што немало никош претходно. Значи, имаме насила наметнување на тези, доктрини и теории кои што не се целосно научно потврдени, кои што одговараат за билдење, дигање на некаков си квази национален идентитет, кој што им носи политички поени на националистички ориентираните политички партии. Доста беше тоа. Доста беше градење и билдење меѓуетнички тензии за фиктивна, измислена, непостојачка и насилнички наметната историја. Тоа е дело со историјата. И втора работа, не можете вие триумфална капија која што изградена пред неколку години да ја рачунате како историја. Не, не. Тоа е симбол на кичот на оваа власт. Тоа не води до наредната точка. Значи, Шарената револуција бојала, бои и ке бои символи на овој режим. Символи на владењето на Никола Груевски. Тоа е многу повеќе од спомени. Тоа е многу повеќе од зграда, тоа е многу повеќе од парче бетон, неколку шипки арматура и фасада ставена на згора. Тоа е символ на насилството, едноумието и диктаторскиот пристап на Никола Груевски на бандата на власт. Нито еден од тие објекти, од премовец за новите објекти на Скопје 2014, не помина задоволителна јавна дебата, ниту еден не најде на одобрување од стручната јавност, архитектонската заедница и така натам. Како тоа они ние? Ниту пак од стручната јавност на историчарите. Како тоа они сега тоа ни го пикаат во грло дека ние културна историја и символ на македонскиот народ. Не, тоа е символ на владењето на Никола Груевски, ние ќе го боиме, ќе му се смеваме, ќе го карикираме неговиот режим, се додека излегуваме на улица. Тоа се однесува за режимот и на крај за кривично правните и за прекршочните последици. Значи, во зависност од тоа како им текнало на некој во структурите на власта, некој од тие објекти е квалификуван како објект од културно значење, како што е триумфална капија, што е целосно ван памет. На некој не е, што и неговото бојање представува прекршок, како што е управа за јавни приходи, Државна пазарна инспекција и така ната. Тие објекти не се објекти од културно значење и неговото бојање прекршок. Триумфална капија го сметаат како објект од културно значење и неговото бојање представува кривично дело. Меѓутоа, во цела оваа ситуација тоа е најмалку важно. Значи, би било дволично ние да се бориме за правда, а да бегаме од последиците на нашите дела. Не, не бегаме нигде. И последиците, ако треба да не стигнат, ќе не стигнат. Ама исто ќе ги стигнат и Груевски. Исто ќе стигнат и криминалната фамилија на власт и сите кои што не се обидуваат да ја штитат. Ја немам проблем да одговарам пред закона, ама да одговара сите. За крај, да направиме вака една прогноза за наредниот период. Кога го спомнав, нели, за гдом, не мислам да ја споредам, него дека постават како два фактори во јавната дебата, во јавниот дискурс. Тука ме интересира, бидејќи се создава тој еден... Тоа закрвување, да го речеме, меѓу македонците, барем они така сака да го наметнат. Закрвување. Значи, дека они се една страна, вие сте друга страна, па они ќе направат се да се одбранат од тоа. Како гледате на можно помирување на македонскиот народ, со оглед на тоа дека, нели, сепак сме мала држава, ни треба единство. Значи, оваа криза премногу долго трае. Не можеме да се посветиме на најосновни секојдневни проблеми, социјални, економски и така натаму, кои што воопшто не се решени, се ставаат само под тепих. Кој би бил конкретниот чекор за да се надмине таа состојба? Трите прашања кои што ги поставивте се поврзани. Можноста за посветување на секојдневни проблеми и тоа што вие го нарекувате помирување. И моето мислење е следно. Посветувањето на секојдневните проблеми во ситуација кога темелите на правниот систем на демократијата и на државата ви се подриени, за мене е одвишно и непотребно. Тоа е како да ви гори домот, а вие, бегајќи од домот, почнувате се секирате дали ви уклучен болјар. Да, секојдневните проблеми не се од суштинско значење на сите. Дали имаме пари да купиме леп, дали имаме пари да купиме храна за дома, да им платиме на децата во школа, да отидеме на театар, да си купиме облека. Меѓутоа, решавањето на тие проблеми никогаш нема да биде вистински возможно
додека не ги решиме суштинските проблеми кои што тлеат под тоа. Се додека постои партиски клиентелизам во секоја пора од нашето општество, јас не можам вистински да обезбедам храна за моето семејство. Моето обезбедување храна ќе зависи од волјата на партискиот мокник кој што е на власт. Е, не може така. Оваа битка е многу повеќе од тоа дали Груевски и фамилијата ќе отидат во затвор, тоа дали аболициите ќе бидат поништени или од тоа кој ќе победи на следните избори. Ова е битка за свеста на луѓето во Република Македонија. Мораме еднашка да научиме дека нашите животи не смеат да зависат од партиски мокници, ВМРО или било кој друг. Не смеат да зависат од локални шерифи, кои што некако добиле на избори, стигнале на власт и преку диктирање на тендери целиот економски живот, целиот социјален живот и целата распределба на мок во локалната заедница да не бидат владетели на сите. Одбивам и мислам дека луѓето кои што се на улица со нас секој ден одбиваат на таков начин некој да владее со нашиот мозок и со нашата волја. Тоа е клучното. И се одека не го поминеме тоа, не може да дојде до помирување. Помирување е малку остар збор. За да имате помирување, вие мора да имате отворено насилство. Ја мислам дека овде повеќе имаме судирни идеологии, каде што едната идеологија, идеологијата на власт, идеологијата на Груевски, ВМРО, ДУИ и така натаму, не е дека не е силна, не е дека е слаба. Меѓутоа, нивната е наметната, нивната е сфорсирана. Нивните луѓе на протести ги викаат со пораки и со закани дека ќе ги летаат, дека ќе ги бркаат од работа. Нашите луѓе на протести не можете да ги спречите да не дојдат. Секој ден се тука на сила ги тераме да се одморат некој ден. Разликата е во идеологија, тој идеолошки судир треба да се помири, а не самите луѓе. Благодарам. Благодарам на вас. Политичката криза во Македонија трае веќе предолго. Протестите на Шарената револуција траат 2 месеци и нема најави за нивно запирање. Дали ќе бидат исполнети нивните политички барања зависи од волјата на владата. Јас сум Христијан Станојевиќ.